Види. Не треба. Да. Абе, види, има работа, не да нема, сеа да купам кола одма не може, меѓутим вака, за леб, за млеко, за жената фустан, има, се наоѓа. Кој за две, ајде, овдека, и така. Порано беше многу уболе и со това идеше и бизниси по 50 марака отприлика се вадеше и можеше да се живи лепо. Док денеска малце пада прометот вака, со овие што ги викат, како ги викава, мислам да ги викат видеотеки, тоа е илегално, они работат. Ајде, кој е за две, дечки? Дали имаш балкон? Имам, имам, сакаш одма? Цена, цена, колку сакаш? 200 денара се. Е, аман бе, дечки, бе, на каса се 100 денари. Е, па иди купи на каса, ева, па, те нема, нема, ама нема на каса. Е, па онда. Ето, видите, така се работи. Дај ми, дај, дај две, дај две, дај, што да правим? Ајде. И така, ајде, у реду, фала. Доста добри. Убаво да го гледате. И така да, најболе биде кино утро, пошто ту има овака фирми пуно што се под стечај исто, од школите вака што ми доваѓат, што бегат, имам ја и стални муштери, то ми прачат факс, сеа ќе ви покажам ја. Имаш стајање? Што? Стајање имаш? Само јужна мали, ходај, што е, има секако, има, нема, мислам, ова е таков бизнис, што нема да видиш. И онда ви викам исто, ево, видите, сега ќе ви покажам ја, бала, сакаш две? Ето, има, интересантно е така. Ево, видите, овде ми прачијава факс, баш го чекам сега некој у жута јакна што е. Ето, видите, он вика, Миле, дојди вечер те да ми чуваш две карти, у жута јакна ќе би да ми свишло, не знам дали тоа може се види, и онда исто. И ја, лесу, ајде бе, бегај, не ти е страв толкаво говедо, петардиче би бара. Бараба една. Оде, знаете, од она конкуренцијата што ми се од пред кино Вардар, и онда баца ту кино, и оно пуца, и онда ово, и луѓето бегат, течат да идат у биоскоп, и онда то бизнисот така, ми се има десено више пута, меѓутим, бега бе! Будала еден. И то. Иначе јас сум доста изверзисан, јас сум фраер веќе од овие и не сум од оние што прат, дигни рукавот, дај две карти, па спушти рукавот, дај уште две карти и цеде до овдека да го, онак што го викат, и та. Ја фино лепо и да му омладинска организација, викам ова, ако сакате печат, ја знам таа што и давам по 200 грама кафе, ми ударо на печат и онда ја откуцавам ово, видите, викам 20 карти за омладинска овако, групно, и они ми дават, и ја овде фино купуеш, и тоа е она, нема мислам што тука ја рече филозофија. Тоа би било углавно. Многу ми се прави кејф кога ми набацуваат од подалеку. Јас сум ти кажал. Зашто? Па многу добро примам дугачки лопти, братка. Имам осет за простор. Абе, ти имаш осет за простор, него овој дебелиов, кај отиде бе? Си исуши грло. Стварно е педер, ќе го пратиш по кисела вода и, е, види, дехидриравме тука, еве. А не го праќаме више. Е, од сега ја ќе си идам. Него неа пари. Ти знаеш дека жена ми се породи. И тој гинекологот даваше на рати да му плачеме и баш вчера ја платив оваа што е претпоследната рата. Значи, уште една рата и бебето скроз ќе биде ваше. Па ќе биде, да. Еве го, бе, па добро бе, дебели, добро, кај си, бе? Кај си? Па ми се сербил кисела вода у себе, во држава ли бе, во таква нестабилност, таква несигурност. Па ја во вакво нешто немам нигде видено, бре. Зашо, што си ти? Абре, ме фана, гледа, дрепа ме направија, ме начекаа наму тројца, мажишта здрави, ко ме заропа, ко ме заропа, абе, решето, трендафил да не ви покажувам сега. Абе, лом ме направија, три дена лом. Како бе, дебел, три дена, 3 сата те чекаме тука за вода. Абе, дојдете да ви се јавам, само пак ќе одам. Види го, бе, дебели. Ти не беше таков. И замисли кој безобразлук, батка. Идам и сака да ми го наплати башка млекото, башка лебот. А бабе, па овие више да сите семафори перат, бе. А не можеше нешто со акцепт далок тоа да искочи? Па не бе, у очи ме гледа, бе, човече. А бабе, кога ќе светне зелено? Маж ми. Како маж ти? Не знам, така. Бегај. Кај да бегам? Па не знам, бегај низ прозор. Како низ прозор, 13 спрат? Па не знам. Ако не фати двајцата, ќе не убие. Како низ прозор? Бегај, излегувај. Е, батка, батка, која будала си. Па добро, вака ли бе сега? Златна жена, деца, фамилија дома, бе, ти се ашкаш по други станови, по жени, бе. И сега ќе погинеш без веза. Вака ли да завршиш, бе? Будало. Ето ти. Мала криза и одма јадам говна. Добар ден, господине Документи. Добар ден, господине Документи. До кога ќе малтретирате народот вака, бе? До кога, бе? Ја ли треба да ви кажам, бе? Добар ден, господине Документи. Еве, господине Документи. До кога ќе малтретирате вака невино граѓани? Што не идеш таму, Тето, да браниш држава, да идеш таму Танушевци, мо? Или тако, фап, пу, пу. До кога? До мене дојде, до мене влегува, ти тука дај документи. Не дам документи, еве на документи. Земам пиштоли, пушки, извадам ваму, гепек, тоа све пуно, земам тука, правам Господине, лом. Престанете. Господине, не престануваме. Господине, престанете. До мене дојде, ми се жени, деца ни зема све, бе. Ти тука добар ти е тебе, си седиш тука, топ! Документи, земам пушки, пиштоли, направам лом тука, земам све, бе. Ало, бам, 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 бам! Шо маж, бе? Од кај ја, бе, пушки и пиштоли, бе? Абе, се буквално сваќате да му иба мајката, да му иба.